Да, тука сме во студиото, се навраќаме на најавениот разговор со канадската амбасадорска во Белград, која го покрива и регионот, тоа е Кати Чаба. Таа е тука со нас во студиото. Амбасадорке, добар ден, добре дојдовте во Телевизија 24. Сакав да ве прашам во однос на сето она што се случува во Македонија, се изјаснија многу од државите, се изјаснија вашите соседи, Соединетите Американски држави, се директно инволвирани во целиот процес, се изјаснија, рече се, сите држави. Некако не го слушнавме ставот на Канада во врска со овие случувања. Кажете ми, што вели Канада за престојниот референдум и за македонско-грчкиот договор? Thank you for having me here on the show with you today, and I'm very pleased to be here to share with you the поканивте и мило ми е што што можам да го споделам ставот на Канада. Во страна на мојата влада ви честитам на владата на Македонија и на македонските граѓани за постигнување на историски договор. Сметаме дека ова е многу важен чекор напред за Македонија да постигне своите долгорочни цели и со задоволство ги нудиме нашите услуги во овој процес. Како што знаете, порано во Канада со нашите сојузници од НАТО ја повторивме поканата за полноправна членка на НАТО за Македонија и со нетрпение чекаме да позитивниот исход од референдумот и потоа уставните промени, амандманите за да целосно да се спроведе договорот од преспад, така што ние сме многу позитивно настроени за престојниот период, но важната порака која што сакам да ја пренесаме дека во земја како Македонија важно е секој да се слуша сечи глас на граѓаните во врска со мислењата на граѓаните. Силно го охрабрувам секого да излезе и да го каже своето мислење на референдумот во недела. Македонија има голема иселеничка заедница во Канада. Какви се односите меѓу Канада и Македонија? Предпоставам дека државите не се толку блиску, не слушаме пречесто за билатералните односи. Какви се, вие ја го покривате регионот од Белград? So our I'm pleased to say that our bilateral relations уште од независноста на Македонија од 91 беа многу позитивни, се многу позитивни. Само колку за почеток ние сме двете земји се мултиетнички. Канада верува дека разновидноста е голема можност и гледаме дека исто така и во Македонија е голем извор на зајакнување и голема нудим голема можност. Но зборувањето за мултиетничността, македонската диаспора во Канада е значителна и во последниот опис имаше околу 24.000 канадјани, како и да е, слушаме од разни организации, се слушаме исто така и организации на диаспората, дека е голем број, дека вистинскиот број е близо 250.000 канадски граѓани. Но ги градиме понатаму, ги напредуваме билатералните односи, трговските односи се многу важни за нас. Гледаме дека сега ми се скромни, гледаме многу можности за соработка на канадски компании за трговање со Македонија. Га не интересира секторите како информатиката и мошки, земјоделската, земјоделството, рударството, како и други области каде што гледаме многу големи шанси да соработуваме. Исто така имаме и голема соработка во одбраната, во секторот на одбраната. Во изминатите 20 години преку соработката меѓу двете министерства, околу 400 македонски офицери и цивилен персонал беа во
во разни сектори, боравеа во Канада, бев присуствував на последните дни од еден курс заедно со госпоѓата Шетеринска, така што ова е активност која што служи за напредување на односите. Имаме и неколку договори кои што се во тек. Имаме договор за социјално осигурување, за транспорт. Нашите двајца министри за надворешни работи подпиша договор за стратешка соработка и ќе продолжиме да ги унапредуваме нашите односи. Исто така во амбасадата во Белград имаме мал фонд за проект, мали проекти кои служат за скромна поддршка за граѓанските организации во Македонија. Секоја година имаме процес за кои што работат во области кои што се приоритетни за нас, како еднаквост на полова, еднаквост околу демократските владењето на правото и други приоритети. Како што гледате, имаме голем, широк спектар на билатерална соработка. Мојата улога овде како амбасадор е да се осигурам дека се во служба на унапредување на односите со Македонија. Амбасадорке, ја спомнавте одбраната, соработката во одбраната. Уште една работа која е заедничка меѓу Македонија и Канада е тоа што Канада е членка на НАТО, а Македонија аспирант да стане членка на НАТО. Е сега, кога зборуваме околу алијансата, тука има различни мислења, има и луѓе, поголемиот дел од граѓаните се за, но има и противници, тие велат дека не знаат кои би биле бенефитите за Македонија од членство во НАТО, бидејќи велат никој од надвор нема да ја нападне Македонија. Можете ли да ни кажете кои би биле поволностите за Македонија доколку стане членка на сојузот, на НАТО сојузот? Да започнам од тоа што Канада со нетрпение чека да посака добро дојде на Македонија во како нова членка на НАТО. Важно е за нас да имаме пријатели и партнери кои што ќе ни се придружат во Алијансата. НАТО е колективна безбедносна организација. Тоа значи дека во пракса дека со станување на земја членка му нуди на секој сојузник, на секоја земја членка да ја зголеми својата безбедност. Мислам дека е тоа многу важна работа за Македонија, но исто така може да имаме предвид дека НАТО не е само воена, туку е и алијанса за споделување на вредности, за владење на демократијата, за владење на правото, за човековите права да се почитуваат. Исто така, тоа нуди можност на Македонија да продолжи да работи на сите реформи кои што се потребни да ги постигне сите овие многу важни споделувани важности во Македонија. Така што тоа е многу важно за нас. Едва го чекаме денот да и посакаме добро дојде на Македонија како најнова членка на НАТО. Уште едно прашање пред кажете, вие од Белград го покривате регионот. Каква е канадската надворешна политика во поглед на региони кои се малку подалеку сега реално од Канада, каков што е да речеме Балканот? Какви односи се обидувате да направите со земјите? Ние го подржуваме евроатланското интеграција за сите земји во регионот. Ние сме гледаме како многу важни фактори кои што може да придонесат за целосниот мир, безбедноста, стабилноста и на крајот и просперитетот на сите земји во регионот. Како што ги поддржуваме овие напори во Македонија, исто така гледаме и сакаме и други земји во регионот да видиме да продолжат со реформите кои што се потребни за да влезат во овие две организации. Морам да кажам дека во минатата година забележавме дека Македонија прави значителен придонес за зголемување на регионалниот мир и стабилност. Го поздравуваме тоа.
гледаме дека сите напори кои што се прават од Македонија за зајакнување и зголемување на конструктивните односи со соседните земји се многу позитивни. Секако ги имаме големите примери се договорот со Бугарија и со така и договорот од преспад со Грција, но гледаме дека Македонија прави големи напори за зголемување на регионалниот мир и стабилност и го поздравуваме тоа. Исто така гледаме дека Македонија за една почеток на најважни реформи и сите тие реформи кои што се потребни за да се придружи во НАТО и ЕУ, исто така е многу важно за зајакнување на стабилноста и безбедноста на сите земји во регионот. Така што многу е позитивно што сите овие земји продолжуваат по тој пат. Секако ние не сме членка на ЕУ, но гледаме дека членството во ЕУ може да донесе само позитивни резултати за земјите од регионот. Ви благодарам за вашето учество во телевизија 24 и секако за интересирањето на Канада за Македонија и за овој регион. Thank you very much. Thank you again for inviting me and we're looking forward to a successful referendum. Очекуваме успешен референдум.